Исус пак им рече на своите ученици. Не е можно соблазните да не дојдат, но тешко на оној преку кого доаѓаат. За него би било подобро да му обесат воденички камен на вратот и да го фрлат в море, отколку да соблазни еден од овие мали. Внимавајте на себе. Ако се огреши твојот брат кон тебе, укори го, и ако се покае, прости му. И ако седум пати на ден се огреши кон тебе, и седум пати на ден дојде и ти рече се каам, прости му. И апостолите му рекоа на Господ. Засилиниа верата. А Господ им рече. Кога би имале вера колку си на повото зрно, и речете на онаа црница, откорни се и пресади се в море, таа би ве послушала. Кој од вас, кога ќе се врати од поле неговиот слуга, кој орал или чувал овци, веднаш ќе му рече, дојди и седни на трпеза? Нема ли да му каже, приготви ми да вечерам, препаши се и служи ме додека јадам и пијам, а потоа ти јади и пи? Зар ќе му благодари на тој слуга што ја исполнил неговата заповед? Мислам не. Па така и вие. Откако ќе исполните се што ви е заповедано, речете, ние сме бесполезни слуги, зашто го извршивме она што бевме должни да го извршиме. А кога одеше за Ерусалим, тој поминуваше меѓу Самарија и Галилеја. И влегувајќи во едно село, го сретнаа 10 лепрозни луѓе, кои застанаа подалеку и со силен глас повикаа: Исусе, учителе, смилувај ни се! Штом ги виде, им рече: Отидете и покажете им се на свештениците. И тие, уште додека одеа, се очистија. А еден од нив, кога виде дека е излекуван, се врати и гласно го прослави Бога. И падна ничком пред неговите нозе, благодарејќи му. А тој беше самарјанин. Исус пак одговори и рече: Зар не се очистија 10 мина? Каде се другите 9? Зар не се најдоа да се вратат и другите, и да му воздадат слава на Бога, туку само овој тугинец? И му рече: Стани, оди си, твојата вера те спаси.